obično Tennis, eat, sleep, repeat. Da, obično te se zbucite koja je pravatna rola. Ne, a ženskite se a i. Кај го крикнав ова. Така, никако. Јас реков и на почетокот. Во моментот се случува Ролан Гарус. Кај го прашаме и нашиот гостин, се сетив дека во полуфинала се Марей и Вавринка. И Надал со кого? Се сеќаваш? Не се сеќаваш, добро. Ке зборуваме денеска за еден прекрасен настан, што се нарекува Тенис Јуро. Инако да прочитаме, составено од 50 европски земји членки, е најголема регионална асоциација на управното тело на спортот. На Меѓународната тениска федерација, со седиште во Базел, Швајцарија, организацијата зема активна улога во сите аспекти на европската игра. Да. Се дополнително ќе ни објасни човекот кој што го чекавме и одобро оправдано беше одсетен и му рековме дека треба многу почесто да го имаме во утринска антелма како што беше на почетокот, меѓутоа работи човекот за подигање сестав конкретно за тенисот во Македонија. Светан Вучевски од тенискиот клуб Тенис Парк Скопје, се разбира и дел од нашата соработка со Јане Сардански. Добро ни дојде пред се. Добро пишкавме. Одлично. Добро. А сериозно тоа се звучите? Автентичност. Автентичност, да, креативност наша. Првото прашање секако ќе биде како е на Ролан Гарос? Целото искуство кое што го доживе. Па добро, јас имав прилика да присуствувам само еден ден во првата рунда на почетокот на турнирот. Едно извонредно искуство, начини на организација, функционирање на тенисот во светот, нешто што барем секој барем еден час мора да го посети, да ја осети таа еуфорија, организацијата на турнирот, како тенисерите се поставени, како публиката се води и се натак. Можам само да ја замислам целата таа атмосфера таму. Ни кажа Цветан дека од организација во градот, во самиот град, до организација на теренот, до однесување на луѓето и слично. Мислам дека треба само да се доживе. Да. Велам дека на Ролан Гарос вечно сонце сијае. Токму така. А кого меѓу другото имаше прилика да го гледаш? Бе во првата рунда погледнав повеќе мечеви. Присуствував на скоро сите стадиони. Освен Сузан Леглен, таму имаше премногу публика во тој период. Бугарот Димитров, ајде, од најпознатите го гледа. Успе да се фотографираш со некој од мајсторите во рекетот? Селфи вака према тениски терен. Тешка е достапноста до играчите во периодот додека им се мечевите и тоа е професионално да не бидат вознемирувани во тој период. Инаку да, имам неколку слики со неколку тениси. Еден пат чекаме фотографија. Тенис Јуроп, за што конкретно станува збор? Ние само нафрливме неколку работи, меѓутоа што е она што треба да го издвоиме? Така, она што во почетокот го кажавте како најава, фактички интернационален тениски турнир. Учество може да земат сите земји во Европа. Со тоа што овој нашиот има ограничување до 16 години, фактички поради тоа се прави и ранкингот. Лани бевме организатори на истиот, поради покажана добра организација, оваа година го добиваме. Ова е второ издание, така, така. Во соработка со Македонска тениска федерација. Турнирот почнува од понеделник, 12-ти до 18-ти, до 18-ти. Викендов ќе ги изиграме квалификациите за машките учесници, бидејќи има премногу пријавеност. Инаку во главниот турнир ќе има 48 момчиња, 48 девојчиња. Се игра по стандардите на тенисот, нели имаме неколку рунди. Во недела, здравје Боже, ќе биде финалето на најдобрите. Возрастни групи поделени или како изгледаат обично овие, на пример? Ограничувањето е до 16 години. Меѓутоа може да земат учество сите што се од 12 па нагоре. Така. Има напредок во тенисов, откако споменавме ние, Јане Сандански почна некако да го интегрира сето тоа во македонскиот спорт, тенис, падел и така натаму. Чистов, од еве, бидејќи цела година речеси и заеднички се соработуваме, прилика знаеме дека сето тоа што го создавате е за доброто на македонското општество. Очекувате резултати понатаму како и до сега? Токму и тоа беше причината за основувањето на самиот клуб. Можеби на почетокот неколку месеци експериментиравме додека се достигна каде сме, која е таа насоката, така. Меѓутоа сега точно имаме зацртени цели каде движиме понатака и сериозно имаме намера да инвестираме во тенисот како спорт и во поместувањето барем една скала
годишно кон подобро. Од таа причина ги следиме и случувањата на Ролан Гарос. Таа причина е имаме некои нови инвестиции, градење нови терени. Имам планови, меѓутоа здравје ваше. Здравје Боже понатаму. Вака, пред да продолжиме со разговорот, мислам дека е време да доделиме три вакви маечки. Да бидете како што го гнусиме, да, јас и Марче. Тенис, eat, sleep, repeat. И позади, само да се завртиме, што пишува Марче? Тенис парк Скопје. Ке имате прилика баш однака да бидете дел како дел од екипата на Јане Сандански. Инаку да, три маечки. 3076677 е телефонскиот број на кој што можете да не се јавите и да бидете добитници на вакви маечки. Станува збор за М величина, затоа оние кои што ќе ги собере во тие маечки, вие да ни се јавите. Да. Вели, спомена Елена во најавата, 50 европски земји членки. Така. Оваа година имаме учество не од сите 50, меѓутоа некаде околу 40 на земји што се европските, со тоа што ни се мешани. И момчиња, и девојчиња. Интересот е огромен. Од таа причина и еве имаме дел кога ќе треба да изиграме и квалификационен циклус пред почнувањето на турнирот. Така. Еве дава знак дека ги имаме гледачите кои што ќе се добијат. Пака се дава знак. Да. Ајде, ако имаме гледачна линија, да видиме кој ни се ова. Добро утро. Добро утро. Леа, колку висок глас? Кој е таму? Ангелина на телефон. Како сте, Ангелина? Добро, поздрав до вас во студиото. Поздрав и до вас. Од каде се јавувате? Од Скопје. Од Скопје, одлично. Супер, дали имавте прилика во последниот период, госпоѓа Ангелина, да го посетите тенис паркот во Јане Сандански? Па би можела. Така? Одлично. Да. Добро, следниот период таман ќе имате и одличен настан. Дали може би пратите во моментов Ролан Гарос? Па кога го начекувам. Кога така, го начекувате, така. Добро, ми се допаѓа духот. Одлично. Ваква маечка сакате? Да, сакам, многу убаво ви стојат. Ете, и на вас ќе ви стојат, да знаете. Манекени, нели? Да. Ете. Супер. Ве чекаме денес во просторите на... А како треба да ти ја подигне маечката? Уште денес ка може тука свободно. Можете во Телма телевизија, меѓутоа гледате да биде најкасно до 14 часот. Благодарам. Поздрав до вас. Хајде да го вклучиме и следниот кој што се дружи ова утро спортски вака со нас во утринска Телма. Добро утро. Ало. Ало, добро утро. Здраво, здраво. Кој ни се јавува? Драгица е на телефон и голем поздрав до вашиот гостин и до вас кои што ни разубавувате, ни ги разубавувате секојдневијата. Правиме. Благодариме. Вака да пукне преку екранот. Тоа ни е. Нека пукне. Супер. Господи Драгица, ќе имате прилика да имате една ваква маечка и со рекетот во Јане Сандански во текот на летото. Благодарам многу и ви посакувам успешна работа понатаму. Благодариме. Благодариме на вас, истото важи за вас. Можете да си ја подигнете денеска, па и од понеделник натаму во текот на следната недела, од утро до некаде 14 часот на пладне. И да го слушаме третиот добитник на една ваква прекрасна маечка. Добро утро. Добро утро, да се слушаме. Имаме некој на линија, но ајде, кој е со нас ово утро? Добро, ајде, ќе оставиме, може би сакаме да бидеме анонимни, слободно. Вашите генерали оставете ги во режија, ќе добиете маечка, како што кажах, од тенис паркот и од екипата така, на јас би сакала да цитам да го прашам колку и каков е интересот со оглед на тоа дека ни бевте ви лани гости, ги пратевме сите ваши активности. Ме интересира колку интересот зголемен, да речеме, особено кај она млада популација во однос на тенисот како игра, како случување и слично. Незаодно бидејќи денеска во Нова Македонија пишува на 80% младите во светот се физички неактивни. А вели Македонија со мал број рекреативци. Да. Меѓутоа вие сте тука да го надополните тој момент. Да, и мислам дека сериозно веќе земавме замав во она што се вика тенис и развивањето на тенисот во Македонија. Морам да ги пофалам младите, поготово оние најмладите од 6 до 10 години, кои што веќе сериозно се занимаваат со тенис и кои што духот и тренинзите на таа возраст, кога се премногу интересни и буквално децата се забавуваат во тој период. Велате ли некоја тениска надеж која што може би има шанси да ја представува Македонија? Надвор. Незалудно, бидејќи нас спортска муза ни е Лина Ѓорчевска, која што е моментално 175, ако не се лажам на бета листата. Така. Да, има и тоа не една, него повеќе. Браво. Со тоа што времето останува да покаже,
за да се стигне до рамништето на Лина, се долги години тренинзи, напорна работа, посветеност кон тенисот. Од колку години може да се настапува на тие тениски турнири конкретно? Имате таква информација, Цветан? Значи, за турнирите на тенисот има за секоја возрастна група. Одвоено на турнир на кој што може да присуствува. Имаме до 12 години, до 14, до 16, до 18 и после веќе влагаат во она професионална фаза. Така, за она сериозна фаза, јас тоа сакав да прашам, значи е над 18 години да може да се игра во оние големи турнири. Да, со тоа што може да има покани од организаторите и за тие што се со помалку години. Ние бидејќи сме и екипа која што алудира и апелира каде би требало да се санираат проблематиките конкретно со спортот. Ако гледаш, може би ли лоцираш проблем, го лоцираш каде? Во финансиските средства, во поддршката, поддржувањето од, да речеме, од публиката, инвестицијата во сам себе и така натаму. Добро, тенисот како индивидуален спорт е сепак инвестиција во самиот себе. Нормално, секогаш и финансиите се битни, поготово во тенисот, за да може да се следи цело време текот. Бидејќи знаеме, тоа е јавно познато дека е еден од најскапите спортови, бели спортови. Абсолютно. Да, бара инвестирање, меѓутоа желбата е најбитна во светот. Да не се изгуби мотивот во ниједен период на градењето на спортистот. Дали тоа ќе биде поддршка од тренерот, поддршка од клубот, поддршка од родителите, силата која што сам би ја извадил за да може да проложи понатака. И нормално, со тоа следат и успесите понатака. Следува летен период, освен овие активности од 12 до 18 јуни, што друго ќе се случува со тенискиот клуб Тенис Парк Скопје? Така, во текот на месец јули планирани се отворени денови и за оние најмладите, почнувајќи од 5-6 години, и за тие повозрастните, па и за сениорите, неколку отворени денови каде што они во помош со тренерите ќе може да пробаат да видат како изгледа еден тениски тренинг. Може би ќе се заинтересираат за тоа сениорите што се да може да се развеселат. Останува и паделот тука секако, имаме два турнири. Да. Не објаснивам уште еднаш, паделот се уште на многу луѓе ми е инкогнито како спорт. Зашто всушност станува збор и дека вие сте првите кои што го донесовте професионално во Македонија? Така, во Тенис Парк Скопје имаме два терени за падел. Во принципот играњето и спортувањето е горе-долу слично како спорт, како тенисот. Правилата се, речи се, идентични. Разликата помеѓу тениски терен и терен за падел е димензиите се помали и на крајот терените се заградени со стаклени ѕидови. Односно, топчето не излегува во аут, може да се користат ѕидовите за да се игра. Значи, автоматски веќе на топката значи се уште и во игра во текот на автоматски веќе играта е подинамична, поинтересна, има помалку аути, што значи еден поен трае подолго и е одлично за забава, за рекреација, па и за сериозно како професионално занимање. Може да и трошење на повеќе енергија, со оглед на тоа дека треба да пратиш и од зидот, ако ти се одбие топчето и нешто слично. Така да, да, дефинитивно интересно. За никакви нови уписи и слично, може да се случува тоа сега или сепак ќе се чека септември како месец? Како месец? Уписите се отворени во текот на целата година, со тоа што имаме повремени акции, каде што правиме, кога се отвараат нови групи и такви работи. Меѓутоа, било кој заинтересиран може да се јави во било кое време или да дојде во тенис парк. Ќе видиме, се одвива обично еден пробен час, за да се види во која група најдобро би се вклопило детето или возрастниот и така се одбира и групата. И кога Јане Сандански како институција би рекла во моментов помага да тенис клуб, односно да тенис клуб Тенис Парк функционира на овој начин. Па добро, заложбите се огромни. Секако тука е и спортската сала Јане Сандански и хотелот Русија ние постојано во комуникација за работа. Јане Сандански има и одличен фитнес центар кој што постојано име на располагање на тенисерите, имаме сала за аеробик, што дополнително ги надополнува нашите содржини, што е битно за спортистите, поготово ние сениорите, кои што веќе се развиваат сериозно. Така е, како не.
Добро вели Елена, вие сте една институција спортска во Скопје која што апсолутно последниве две години има контактно работи за зголемување на свеста. Само за крај, бидејќи знаеме дека летото сакаме да го искористиме за спорт и рекреација, сигурно ќе ги интересира нашите гледачи дека повторно ќе имаат бесплатни часови преку телефонски повик да си закажат можеби термин. Ете, во текот на утринските или пак ноќни часови да бидат кај вас на вашите спортски терени. Така. Дополнително ќе ви информираме за настаните што следат. Еве, ќе биде преку вашата емисија, нашата фан страна. Ќе биде известен. Чекаме. Одлично. Фала многу, сигурно ни е задоволство кога си тука. Ние ќе се продолжиме понатаму. Дали е Ерос Рамазути и Тина Тарнер? Па не знам, меѓутоа како и да е, секако до крајот на емисијата ќе имаме прилика да го слушаме утринскиот ретрохит. Ако ги имаме режија, може да го слушаме нашиот утрински ретрохит, ако не, нешто по ваш избор. Да. Како и да е, бидете на Телма, потоа следува и новото издание на Телма, Амбуланта.